Следната награда е златна бубамара на популярноста за група на годината. Добар бенд оф, майко. Од цели е ова, да, це. Следната награда ја добива групата која нон-стоп настапува по преполни клубови. Ова година нон-стоп снима албуми и го снимија албумот Лектира, која редовно ја читаме на секоја радиостаница. Ова година група на годината е Бени и нон-стоп! Добро вече на сите. Оваа година златна бубамара за група на годината е награда која ни припадна на мене и на моите другари од бендот. И сакам да ја посветам на еден наш неодамна починат пријател и другар. Тоа е легендата на македонскиот рок-н-рол бубњарот Трајко Каров. Нека почне во мир. Чино стомак има, со што јадам урда и пи.